Здраво, момче, девојки и девојки и дечиња. Добро сте уште на мојо ново видео. Јас сум Кристијан. Денеска, момче, девојки и дечиња, што ќе снимаме? Значи, ова видео ќе трае некои 2-3 минути, да не замарам многу. Само ќе ве апдејтирам да знаете дека денове би исклучил некој многу луд влог, тоест не денове, за викенд ќе има еден луд влог. Бидејќи имам некои четири-пет видеа снимани, ама ниедно од тие не е за вадење, бидејќи имав као проблем, нешто со школа, средов документи, бидејќи ми ги заклучија сите оценки. И ако се прашувате, од 11 до 18 би требало да има редовни видеа, бидејќи колку си поредовен, толку повеќе публика ќе добиеш. А јас имам снимано две видеа, од кои едното е така малце полудо, другото е посмирено. Едното е така низ чаршија кој шетав, а другото е со гитарата. И сега не знам дали да ги објавам денес или па да ги оставам за викенд. Пишете ми во коментари дали да ги објавам денес видеата или па да ги објавам утре. Или па пишете ми на Инстаграм, едноставно момче 88, ќе се договориме, бидејќи планирав исто така да снимам видео, вие го контролирате мојот ден. Исто и тоа ми се врти у глава. После планирав да снимам као песна, песна БЦ. Па после би требало да има видео од зимски распуст, само дај Боже да падне снег за да има луди видеа. И да ве известам, ако некад забушавам со видео, да знаете дека не е до мене, тоа е бидејќи ми се насобрале обврски и треба да ги завршам, па да имам клин. И од кога ќе ги завршам сите обврски денеска, би требало вечер или утре да добиете ново видео и да знаете дека ќе се потрудам да останам редовен со видеата, како што сум и сега. Но, мада мислам дека ќе бидам редовен, бидејќи се ближи зимски распуст, ни ги заклучува оценките и затоа мораме да бидеме тие што сме. И да ви кажам дека редовно ја средам онлайн наставата и не бегам од часови, бидејќи не ми е у план да бегам од часови, пошто ако избегам од часови, ја ќе јадам кец, нема ти. И така, тоа е тоа. Иначе, сега баш ми се јави желба да снимам трета епизода планирам да снимам рандом влог, каде што се дешава не знам што. Значи, многу идеи ми се вртат у глава, ама не знам како да ги реализирам, да. И не мора да значи дека видео ќе трае 5 минути, реков дека ќе трае 2 минути, јас сега трета минута фаќа. Така, тоа е тоа за ова видео, ве апдејтирав се што требаше, да знаете дека ќе пробам да бидам редовен со видеа. И можеби до Нова година ќе стасаме до 250 сабскрајбери, да сме здрави, живи, па за понатака ќе видиме. Така да, се надам дека ви стана јасно, ќе ви повторам уште еднаш. Имам спремно многу јаки видеа, што би требало да испаднат викендов. А другите две што се, со гитарата и со песната, ќе пробам да ги извадам вечер. Која песна, бе, друже? Па добро, песна исто можам да правам. Имам гитара, имам синтесајзер, имам све, али како ќе ја реализираме, тоа е проблемот, баце. Така, тоа беше тоа за видео. Значи, памтете. Видео, две, ќе има две видеа во денот, и ќе се потрудам да се држам до на константен ред од толку до толку. И, ја, така, да не ја замарам многу, пошто еве 3 минути 50 секунди. Останете ми во добра раце, чувајте ми се од корона, ве молам, носете си маски и поддржете ме за да бидеме најјака фамилија во Скопје, а и пошироко. Абе, ја глуп сум. Ау, друже, кој кринџ? Куц, куц, кој е? Кринџ. Ти си жа, улет, ќе го нап, значи, ве апдејтирав се што требаше, така да, peace, bro. Yeah. Јас сум паметен, бре. Што е ова, бре? Значи, ти мене можеш да ме мразиш и да ме хейташ, ама ќе дојде други период кај што ќе гледаш мој видео. А ти слободно што не ме гледаш, тие што не ќе да ме гледате, слободно штрафте од каналот, бураз. Тоа е тоа. Да. Чао, се гледаме у некоја наредна прилика. Peace. Бро, о, куче треба да го нахранам.